Овие затворени дуќани за нас, всушност, само ја потврдуваат нашата констатација. За лошата состојба кој што се наоѓа стопанството, стопанствениците, дуќанџиите, занаетчиите, за нискиот животен стандард на битолчани, за суровата реалност во Битола, која е сосема различна од она во филмовите и рекламите на ВМРО-ДПМНЕ, единствен виновник е власта. Деновиве, ДПМНЕ бара идеи од граѓаните за подобар живот на сите, а притоа забораваат дека 8 години се на власт и немаат прифатено ниту една идеја. Да ги подсетиме, граѓаните бараат да не се поскапи водата во Битола, бараат да не се поскапи струјата, бараат да остане ефтината дневна тарифа на струјата, бараат да не се трошат нивните пари за скапи реклами и споменици, бараат да не се поскапат комуналните услуги. И така натаму, и така натаму. Се што бараат граѓаните, ВМРО-ДПМНЕ ништо не прифати. Што значи дека тие не се заинтересирани да ги решаваат проблемите на граѓаните, туку нив единствено ги интересира власта. И за крај, слободно можам да кажам дека ВМРО-ДПМНЕ дојде, но и ке си оди од власт заради економијата.